Градскиот стадион во Штип беше Мегдарот, каде што екипата на Братство од Житоше и испиша својата фудбалска историја. Барашат преворот за пополнување на Втората македонска фудбалска лига група Исток, Братство Хоризонт, заврши со резултат 1:0, полувреме 0:0, а стрелец на единствениот и победоносен гол беше Насав Шабанов во 85-та минута. Истиот играч во 55-та минута со силен разорен удар ја погоди стативата која беше сојузник на голманот на Хоризонт Благој Крстев. Надпреварот започна на пеколно жешко време, потоа поддувна штипскиот ветер кој донесе силен порен дош, колку да беше сол за радошница на крајот на мечот на кој се радува играчите, раководството и малиот на по протокол број на гледачи дојден од Житоше. Заедничите ја сподели и прославија победата и со второлигашка песта се заминуваат од за нив среќниот Штип. Во новата сезона, во втората македонска фудбалска лига, група Исток, од третолигашкиот Југ ќе настапат две екипи. Првопласираната Локомотива од Градско и сега Братство од Житоше. Судиската тројка на цело со Јован Катевски од Кичево одлично го водеше над преворот, покажувајќи само три жолти картони. Два на играчите на Хоризонт и еден на Братство.